Дали сте категорични во ставот дека Македонија треба да излезе од НАТО и како го замислувате сето тоа? Да, апсолутно сум категорична, затоа што е тоа мој став. Ако се сеќавате уште од времето кога се зборуваше дали треба да го промениме името, јас тогаш бев единствена од академската и интелектуалната фела која зборуваше дури и со уставно име, јас сум за тоа Македонија да не влезе во НАТО, сметајќи на тоа дека сме сиромашна земја, дека сме постконфликтно општество кое сѐ уште си ги залечува раните од сопствените збиднувања и дома, меѓутоа и во регионот, и дека нам ни треба една мирољубива политика, повеќе инвестиции дома, во внатрешните состојби. А како би го извела тоа? Многу едноставно. Според членот 13 на договорот на Северноатлантската алијанса, сѐ што е потребно е да се упати еден допис до Стејт Департментот, значи не до Брисел и до седиштето на НАТО, туку Стејт Департментот, во кој се известува државата дека, односно Соединетите држави, дека Македонија би излегла. Се разбира, таа одлука претходно ќе мора да ја одобри Собранието со 61 глас.